Со владина помош ќе се поттикнуваат иновациите и стартапите, учеството на младите студенти во реалниот сектор. Владата, Инова и универзитетите потпишаа меморандум за соработка. Премиерот Христијан Мицкоски ја поздрави оваа иницијатива на Државната агенција за иновации, научно-технолошки развој и претприемништво Инова, велејќи дека тоа е важен чекор во подобро поврзување на образованието, науката и економијата. Тој потенцираше дека образованието не е трошок, тоа е најсилна инвестиција во иднината на државата. Во услови на брзи глобални промени, ваквите партнерства се неопходни за создавање одржливи и долгорочни резултати. Улогата на Министерството за образование и наука, како и на универзитетите, е од особено значење во градењето на систем, систем кој ќе овозможи развој на квалитетен кадар, подготвен да одговори на современите предизвици. Министерката за образование и наука Весна Јаневска вели дека овој меморандум нема да биде само на хартија, туку ќе значи посилно образование и посилен реален сектор во економијата. Овој меморандум не е само формален чин, тој е потврда на нашата заедничка определба да изградиме уште посилна врска и континуирана соработка помеѓу државата, универзитетите, со јасна цел поквалитетно високо образование и поактивна научна истражувачка дејност која ќе остваруваме преку Агенцијата Инова. Директорката на Инова Даниела Димовска изрази благодарност што младите се дел од главните приоритети на владата. Ова е јасна определба за градење на функционален систем во кој знаењето се движи од универзитетите кон економијата, кон индустријата и кон општеството. Со квалитетни универзитети, талентирани студенти, имаме сериозен потенцијал, каде наш предизвик е тој потенцијал да го претвориме во реална вредност. Задоволство од оваа соработка изразија и ректорите на универзитетите. Велат дека без силна академска заедница нема да има ниту иновации, силна економија и реален сектор. Како резултат на тие истражувања се развиваат иновации во форма на производи, во форма на услуги, технолошки решенија. И токму тој технолошки трансфер и трансферот на знаење од академската заедница кон реалниот сектор може да даде значителни бенефити за реалниот сектор. Суштинско поврзување на академската заедница со државните стратегии за развој, кои се основа за развој на секое општество, но и ни дава дополнителна сигурност дека местото на академијата е соодветно препознаено во рамки на државата. Сите се согласни дека оваа соработка е многу важна во услови на брзи глобални промени, каде ваквите партнерства се неопходни за создавање одржливи и долгорочни резултати. Фокусот на ова партнерство е во согласност со стратешките приоритети, поттикнување на иновациите, поддршка на претприемништвото и стартапите, како и развој на конкурентна економија базирана на знаење.